Вчера на бистата на Синиша Стоилов во основното училиште во Зрновци, кое го носи името на македонскиот бранител по повод 19 години од смртта, членови на семејството, делегација од општина Зрновци предводена од градоначалникот Блаже Станков, делегација од АРМ и од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ на Зрновци, Кочани и Виница и полковникот Драган Ковачки положија свежо цвеќе и се поклонија пред бистата, одавајќи му почит и одбележувајќи го патрониот празник. Вчера во нашето училиште Синиша Стоилов го одбележавме скромно патронот на нашето училиште. Положивме цвеќе делегација од општина Зрновци и делегација од нашето училиште, предводено од мене како раководител. Присутни беа членови на АРМ и семејството Стоилови. Како и секоја година, скромно, едноставно го одбележавме нашиот патронен празник. Со тоа и ја финиширавме нашата учебна година, која од март месец наваму се одвиваше онлайн според сите законски прописи пропишани од Министерство за образование. Со оглед на пандемијата, вчера положувањето на цвеќе беше со маска, со ракавици. По повод одбележувањето на патрониот празник на основното училиште Синиша Стоилов, учениците заедно со нивните наставници изработија презентација од сите литературни и ликовни творби кои учествуваа на училишниот конкурс на тема „Моето училиште, гордост и инспирација“.